Како што ветивме на последниот тренинг пред заминувањето на нашите каратисти на светскиот шампионат во Грција, еве го реализираме разговорот на првиот тренинг по враќањето од учеството на каратистите од Вадо Карате до Унија Пробиштип на 30-тиот светски Шотокан шампионат и 15-тиот светски Шотокан куп, каде што зедоа учество дури 32 земји учеснички со над 2000 учесници, а нашите каратисти се вратија со две бронзени медали. За учеството на нашите каратисти повторно разговараме со тренерот на Вадо Карате до Унија Пробиштип, господинот Стојан Стојковиќ. Најнапред честитки за овој голем успех и еве едно од твој стручен агол, едно видување за настапот на нашите каратисти на овој шампионат. Благодариме на честитките и мислам дека целата наша општина го пратеше овој настан, со нетрпение очекуваше да се јавиме, да рапортираме од таму, што значи предизвика голем интерес. Лично за турнирот можам да кажам дека беше неверојатно добро организиран и се беше дотерано под конец, со голема дисциплина, со голема, се гледа дека домаќините навистина се потрудиле, меѓутоа и одлика на самите учесници, земјите учесници, имаше 32 држави, со околу 2020 регистрирани, пријавени натпреварувачи, што е стварно импозантна бројка. Ние зедовме учество исклучиво во борби, значи само во борби. Зедовме две бронзи и мислам дека за нас тоа е, не само за нас, него воопшто, е голем резултат. Настапија, значи, натпреварувачи и во кати, и во борби, каде што ипак тоа е сепак друг стил, меѓутоа, пошто борбите се под исти правила, така да, од една страна немавме можност со кати да настапиме, иако истите овие натпреварувачи работат одлично кати, така да се надеваме на нареден турнир дека ќе се реваншираме. Меѓутоа, секако овие две бронзи се нешто навистина многу силни, импозантни резултати и тоа е она што го направивме за нашите граѓани од нашата општина и секако за Македонија. Голема поддршка имавме од нашиот градоначалник и Совет на општина Пробиштип и ние сме благодарни за оваа нивна помош, која секако многу ни значеше, па ние на таков начин се реваншираме со резултати. Така. Столе, ти благодарам за разговорот. Сепак те тргнавме малку од тренингот, значи ова рековме прв тренинг. Јас ви посакувам секако многу успеси на наредните настапи. Дали имате сознание кој е веќе нареден? Да, секако најавен е еден многу силен меѓународен турнир во Модрича, кој ќе се одржи при крајот на ноември. Беше најавен при крајот на октомври, меѓутоа, поради технички причини таму нивни, организациони, е померен за месец дена, каде што ќе настапиме и во кати, и во борби. И ние припремите во кати веќе ги почнавме уште пред една недела, две, така да сега само ќе ги интензивираме тренинзите и ќе ја темпираме формата баш непосредно пред патувањето за Република Српска. Уште еднаш ти благодарам и ви посакувам многу успех. Благодарам. Со мене е и Божица Јаневска, каратистката која што се закити со две бронзи. Честитки и од Пробиштип Инфо за овој прекрасен, огромен успех. Како се чувствуваш? Па пред сѐ ви благодарам на честитката. Се чувствувам прекрасно, иако имавме многу конкуренција, сепак успеавме да го одвееме македонското знаме во конкуренцијата од 32 држави и од над 2000 учесници. Ние сме задоволни со овие две бронзи. Така, колку борби имаше, од кои земји ти беше противникот? Имав две борби во самбо и во ипон, имав две од Романија. Ти благодарам. Реков, се наоѓаме на тренингот, да не одземаме многу време. Ти посакувам и личен успех на наредните натпреварувања и да не радувате со многу медали. Да. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас.